Осомничен, лажејќи дека е вработен во Агенцијата за национална безбедност, заврши во 30-дневен притвор, откако се представувал како посредник за долг и со уцени закани успеал да рекетира 54-годишен управител на фирма. Тој му одзел коли, станови и пари во кеш во вредност од 180.000 евра. Обвинителството го сомничи за лажно представување и измама. Лицето од ДНБ за кого обвинителството не открива ниту иницијали, ниту позицијата на која лажно се представувал во агенцијата, речи си 3 месеци му се заканувал на управителот за неговиот живот и животот на неговото семејство. Според ОЈО, осомничениот на овој начин во повеќе наврати од жртвата зел парични средства, 3 автомобили, 2 мобилни телефони, златни прстени и друг накид. Во периодот од 14.12.2023 до 5.4.2024 година, пријавениот лажно се представувал како службено лице, вработен во Агенцијата за национална безбедност и со сериозни закани присилил едно оштетено лице да му даде пари, накид, автомобили и други добра во вкупен износ од околу 180.000 евра. Јавниот обвинител кој го води предметот до судијата на предходна постапка од Основниот кривичен суд Скопје доставил предлог за определување мерка притвор за осумничениот во трајање од 30 дена. Обвинителство смета дека постојат околности кои укажуваат на опасност од бегство, да влијае врз сведоците, како и веројатност осумничениот да ги повтори делата. Судијата го прифатил предлогот и определи притвор во трајање од 30 дена.